На барање на граѓаните и по консултации со нив, кандидатот за градоначалник од ТМРО Лазар Наумов најавува за честини полициски инспекциски контроли во Штип. Поради многуте провали и кражби на некои локации во градот, потребно е да има за честини полициски патроли со цел граѓаните да се чувствуваат побезбедни. Инспекциските служби да ги вршат своите обврски поажурно и поодговорно. Началниците на надлежните инспекторати секоја недела да дават отчет за работата пред градоначалникот за сработените активности, да се реши проблемот со уличното осветлување, отстранување на сите мали депонии во градот и формирање на патроли од група граѓани кои ќе ја пратат ситуацијата во местата каде што живеат и ќе ги информираат надлежните институции.